Драги мои, време е да започнеме со денешното издание на Естрадниот магазин. И покрај тоа што накратко се одложи нивната австралиска турнеја, група Тандеми сѐ уште се во топ форма и ги прават своите подготовки заедно со Оливера Василевска. Турнејата сепак ќе се реализира во најскоро време. Свадба македонска јас ќе направам, сватови на оро да се наредат, македонско оро да заиграат. На музички план се снимаа две песни, од кои и еден запис, а имавме и бројни музички настапи, вели во својата изјава вокалот од групата Тандеми Горан Станишев. Групата во изминатава година беше постојана на домашно скопско тло, каде беа застапени низ повеќето локали. Покрај музичкиот план, низ смеа Горан додава по што друго ќе ја запаметат годинава. Друго ќе ја запамтиме, требаше да идеме за Австралија, ни ги одложија визите. Ќе одите, ќе одите. Да, ќе одиме, знам дека ќе одиме, ама за сега ни ги одложија визите. И да бидете тука за новогодишната. Да, да бидеме тука. Јас сега викам, можеби дедо Боже не сака да одиме сега, сака после Нова година да одиме. И затоа, еде, гледаш, тука сме, си настапивме, одлична атмосфера, топ. Сепак, подготовките за нивната турнеја продолжуваат и понатака, при што за многу брзо време ќе отпатуваат во далечната Австралија заедно со Оливера Василевска, како што веќе беше најавено. Ние сме спремни, значи јас си кажав и прошли пат кога бевме на интервју, ние сме спремни, нели, пошто прв пат ќе одиме, има со што да се представиме, мислам. Значи, сега сме експлозивни на бина, темпераментни сме, тоа ни е стилот на нас. Значи, не знам, јас сум таков човек, не можам да сум мирен, темпераментот ми е голем. Тандеми, како и секогаш, се постојани во својата работа, па аналогно на тоа и за следната година најавуваат нови песни за своите обожаватели и својата верна публика.